Уставот гарантира многу работи, ама истиот многу често се крши. Министер, како, многу имам што да кажам, имам само една минута. Она што е најбитно, тоа што го кажавте од законот. Законот вели: за доказ ќе бидат обезбедени. Значи, доказ ќе биде во форма на ќе. Тоа е идно време. И следното, она што не се заштитува и што најмногу дадов забелешка, е тоа дека е ова заштитнички, но за предлагачот на експропријацијата, за сопственикот не. Мора да има детали овде, да, се обезбедуваат 12 месеци плюс 6 на барање за кирија. А што после тоа? Кој гарантира дека тој, после тој период, ќе биде извршена експропријацијата на сопственикот? Дали тие ќе бидат обештетени? Дали вие ќе обезбедите финансии до тој период? Не. Исто како што не знаете како сте ги предвиделе 300 милиони евра дека ќе бидат доволни за експропријација кога немате проект. Faleminderit. За овој. Ви благодарам.